Здраво, ова е 289-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дитарен краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е The Old Oak од Ken Loach, во кој станува збор за истоимениот паб во собственост на Томи Џо Балантайн, глумен од Дейв Тарнер, кој бил символ за збирањето на рударските работници од локалното население пред 30 години. Тој се наоѓа во една местност во која се депортирани сиријски бегалци без информирање на локалното население, кое раѓа револт кај нив, отпочнувајќи ја колизијата помеѓу различните народи и традиции, јас кој TJ се обидува да го надмине, отворајќи ги вратите на својот паб за бегалците и при тоа станувајќи жариште помеѓу гневното локално население и бегалските семејства. Првиот човек кој ќе го артикулира незадоволството против филмови кои тематизираат бегалска криза сум јас, поради заштитничкиот однос кој го имаат авторите со протагонистите и едностранната перцепција која ја наметнуваат за да капитализираат кај гледачите од агонијата низ која се провлекуваат и да ги присвојат сите примати на филмските фестивали кои се поклоници на овие трендови. Не е таков приодот на Лоуч кој слепо не се држи до изложената преамбула за протераните ликови во потрага по дом, во непозната земја, затоа што тој на различен начин раководи со поставеностите, бидејќи не се наклонува исклучиво на таа трошна премиса, туку сака да исцрта една сеопфатна слика во која ќе вметне уште една многу позната нишка за него, а тоа е заборавеното локално население во руралниот предел во Британија, кои не сакаат да го прифатат чинителот дека државата дава предимство на бекалците кои мигрирале, третирајќи ги нив како жители од понизок ред, раѓајќи конфликтна ситуација во која немоќни се да се спротистават на властодржците, па удираат на поднеднакво немоќните како нив, кои не се ни самите свесни што значи да се загуби не само кровот над глава, туку секоја интеракција и трага на живот кој до тогаш го граделе. Уште од првиот кадар, откако ќе бидат представени фотографиите, ќе забележиме негостопримство и анимозитет од страна на локалното население кон бегалците, кој резултира со нанесување на штета, односно кршење на фотоапаратот од страна на типизиран лик на деструктивен хулиган, кој не умее да се и контролира нагоните и гневот. Не се сите огорчени ликови како него, посебно не ликот на TJ Балантайн, кој глуми Дейв Тарнер, преку кој ќе ни биде овозможен поглед во двете заедници, демистифицирајќи ги нивните основни човечки потреби за припаѓање и слога. Пабот The Old Oak е наличе кое има посебност кај населението, бидејќи на времето било проминентно место кај што се поддржувале напорите на синдикатите на работниците, кои се бореле за своите права и секојаш ќе асоцира на борбата за достоинство и вреднување на трудот на обичниот човек. Сентенцата кога јадете заедно, се држите заедно, не само што си ја завршува функцијата во работничката побуна и го одржала во целовитост здруженијето, таа е максима која важи подеднакво и за семејствата на мештаните и за бегалците, а со отворањето на домовите едни за други само се потврдува и зацементира. Организирањето на заемните ручеци не само за бегалците, туку и за локалното население, доведува до срцепарателни сцени во кои поради тоа што се јавува надеж за подобро време кај сиромашното население, ги преупредуваат да не се сведе гестот на поединечен чин, туку да се создаде традиција која ќе помогне да ја зајакне заедницата. Меѓутоа, љубоморните и завидливи припадници на талогот на општеството, кои постојат во секое мало место, без разлика дали е Британија и Македонија во прашање, ќе најдат начин да ја саботираат секоја добра иницијатива, наменета за подобрување на животот на во местноста, само затоа што не се тие инволвирани или затоа што содржи промена на која тие не се подготвени, предизвикувајќи штета не само на семејствата на бегалците и собственикот на пабот, туку и на локалното население, од кое се составен дел, чии припадници поради нивната завис се оставени без храна. Со измислувањето на интернетот, на тој талог му се даде глас и во нивната токсичност може да се уверите од коментарите кои ги оставаат на антисоцијалните мрежи. Доколку не се фрли поглед преку менажеријата на собствените лимитации подигнати во главата, на ликови учени од системот на анимозитет со поразличните од мали нозе, сегрегирајќи го народот за да може полесно да се владее со него, ќе се остане роб во собственото тело. Меѓутоа, штом се демаркираат тие ограничувања водени од предрасуди, подвоениот народ ќе согледа дека
се вари во ист лонец и би си помогнал наместо да си одмогне. Моќта на филмот е токму во тоа, да погледнеме преку оградата и наместо да стоиме на страна и да наблюдуваме и фрламе камења, да ги обуеме туѓите чевли и да го турнеме каменот на планината која треба да се искачи, за потоа да не ни падне на памет да ги судиме другите кога ќе бидеме преморени. Затоа е моќна сцената во која се упростува проблематика за да може да ја изжвака младите, а тоа е дека бегалците се во понезавидна позиција од мештаните затоа што го загубиле домот и блиските, па затоа велосипедот кој е подарен најмалку може да биде супститут за губитокот на кој не се подлегнати заборавените британци кои се мачат да преживеат во сиромаштијата од која не се поштедени и бегалците кои не ни можат да заработат за да преживеат. Лоуч во едно интервју ја категоризираше Надежта дека е политички чинител, токму поради тоа што се одржи можност за промена на стварите, големина која се огледува собственикот на пабот, па затоа го прави првиот чекор да се премостат националните разлики и преку мотивациониот чин на соработката да се всади тоа дрво на Надежта и да никне во пустелијата, дрво од кое сите би имале бенефит и нештата би се промениле на подобро. Капиталистичката одредба е да се споредуваш со секого, да го гледаш како конкуренција, да сметаш дека си надмен и супериорен во еден константен надпревар, не со себе, туку со него, за кога ќе се стане победник со добиените трошки, никој да не е задоволен. Таа нездрава компетиција која раѓа неосновани ривалства е идеално поле за себереализирање на егоисти и нарцисоидни микроорганизми кои се опиени од моќта на супериорност, што забораваат на собствената ранливост, надменост со која ќе си купат билет во еден правец кон пропаста, само што никогаш нема да знаат дека се пристигнати таму, како ние во чистилиштето на денешницата. Лоуч секогаш се борел за правата на работникот, моторот на државата, а во новиот филм работниците сакале да го сменат светот со нивната сила, но не успеале. Хероите на филмот се тие кои жртвуваат дел од слободното време за да ги направат тие социјално ангажирани потфати, како што е обезбедувањето на основните потреби на бегалците и организирањето на заемните ручеци, но и ликот на Јара, глумена од Ебла Мари, која безпоштедно се обидува да биде од помош на локалното население. Филмот, условно кажано, можам да го всрстам во неофицијалната североисточна трилогија, која представува едно од најзначајните групирања на модерниот филм. Тука се бројува гневот на единката во расипаниот систем во I, Daniel Blake, потоа предизвиците на семејната заедница да обезбеди екзистенција во Сорију и Мистју, завршувајќи ја во на широка смисла, односно портретирајќи ја комуната на селото како целина, одзумирајќи во големата слика, како семејните заедници си помагаат, односно одмогнуваат во новиот филм, бидејќи ако секој за себе си гледа, никој ништо нема да направи. Лоуч инсистира на употребата на натуршиците, кои на најверодостоен начин ќе ги пренесат нивните немили искуства и затоа ги поставува помеѓу професионалните актери за да може да бидат убедлив приказ на обичниот човек. Па затоа се држи до неореалистичните одредници каде луѓе кои ја напуштиле раната земја се во улога на бегалците од филмот. Разрешницата на делото секако дека содржи дидактика која делува наивно во споредба со постојаниот конфликт на заедницата, но колку и да е наивна, не смее да се занемари функцијата која може да ја има филмот да развие емпатија и соработка, но и да демонстрира дека постои начин за подобрување на светот во кој живееме, доколку започнеме да си помагаме едни на други, наместо да го уништуваме и тоа малку човечко во човештвото што ни преостанало. Разликата во цената на становите во малото место и носењето на бекалците во руралната Британија, не во центрите на моќ, милитантниот режим на власта во Сирија, булингот во училиштето на дојденците, занемарувајќи се себе си во борбата за екзистенција на младите мајки. Се мал милион на социјални проблеми кои ги отвора повеќеслојното дело, во кое бидете подготвени на расизам од некој што ќе започне реченицата "Јас не сум расист, ама". Потполно разбирлива е потребата за кревање на рацете и откажување од страна на Балантайн, затоа што нема место повеќе во грбот за риење од ножевите од пријателите, но единствен начин да победи злото е ако добриот човек се откаже. Смртта е константа, која не бира националност и пол, така што без разлика дали се губи живот на животно кое е спасило живот или се губи измачен родител, на бегалците јасно им е дека не се пребродува сам,
туку се тажи во заемништво. Фотографијата има својство да ги надмине бариерите на јазикот и да кореспондира со секој гледач. Ангажираноста на сценаријата на Пол Леверти е за завидување, затоа што знае да погоди нерв со иглата, со секој диалог, но тука си допушта поголема слобода да се наклони на моќта на филмот да се проектира една подобра иднина преку соживот, што можеби во ова безнадежно доба во кое живееме е непоимливо за некого и неубедливо, ама многу малку е потребно да бидеме среќни ако почнеме да се почитуваме едни со други и ги прифатиме различностите, наместо да се мразиме врз нивна основа. Одамна сме заборавиле дека крвта има иста боја во нашите вени. Кога Кен Лоуч ќе одлучи да снима филм, мора да се разбере дека со себе ќе понесе плејада на соработници со огромно искуство во индустријата. Еден од нив е постојаниот соработник, директорот на фотографија Роби Рајан, кој снима на 35 мм филмска лента на студиската Арикем, бркајќи сонце и облаци од снимките на дневно светло, користејќи минималистичко кратко панорамско движење во прилично ортодоксното снимање на филмот, освен во масовните сцени кај што камерата документира. Култниот композитор Џорџ Фентон треба да се движи по тенката линија за еманирање на емотивните состојби на ликовите со помош на неговите композиции, без да се препушти на звучната патетика и репетиција, но ќе останат незапамтени тие неколку негови звучни засилувања. Во средиштето на филмот проведуваат минималистички ламентирачки партитури на пијано и има една употреба на црковен хор визави диегетското свирење на лаута. Иако новиот филм на Лоуч трае 10 минути повеќе од претходните два кои ги монтираше Џонатан Морис, тука се повеќе од потребни бидејќи мора да се паралелизираат продорите во двата спротиставени света, но во ниту еден момент нема беззначаен нот напред во приказната во кој не се спознаваме со некое ново бојно поле помеѓу тие што бараат прибежиште и тие што се незадоволни од своето, користејќи фейден и фейдаут помеѓу различните сцени. Во претходно рецензираниот филм на Лоуч во видеологија, Sorry We Missed You, говори за значењето на неговата обемна филмографија, но тој габаритен товар на делата кои претходат не смее да биде занемарен, затоа што се темели на неговите ангажирани филмови во рамките на социјалниот реализам, портретирајќи херои и антагонисти од малиот, заборавениот човек кој добива епска димензија во неговите творби. Секој режисер, колку и да му е големо творештвото или мало, снима еден и единствен ултимативен филм, создава нормативи на кои самиот подлегнува, најпрвен ги наметнува како промена на стандардите, а потоа им робува, како што е Slice of Life, Kitchen Sink, Misery Porn или социјална мелодрама, или како и да ги условите неговите филмови за предизвиците на типизираниот евримен, кои го лимитираат во неговиот израз, како што е случајот со овој филм, во кој дополнителен недостаток за некого ќе представува наивниот среќен крај, кој има своја логична оправданост во делото, потопено во мачнина, која бара вентил за катарзично ослободување од набојот, зашто послужува епилогот кој е наивен, затоа што сме заборавиле да веруваме во моќта на човечката соработка. Филмот имаше својата премиера на Канскиот филмски фестивал, а потоа беше прикажан на фестивалите во Филаделфија, Солун, Стокхолм, Сингапур, филм кој беше награден на фестивалите во Гент, Локарно, Ваљадолид, Синефест, Калгари и тоа најчесто се награди од публиката кои говорат дека многу лесно може да ја воспостави корелацијата со гледачкиот аудиториум. BBC се копродуценти на Студио Канал, а Wild Bunch кој дистрибуираа филмот, кој имав можност да го гледам на големо платно на фестивалот Cinedis и го преферирам гледањето на Лоучовите филмови на големото платно не поради визуелните квалитети, колку поради групното, односно колективното гледање со останатата публика, која допушта да бидат моделирани нивните мисли и светогледи од стариот филмски мудрец. Мајсторот на британскиот социјален реализам во неговото последно дело ја прикажува колизијата помеѓу локалното население во заборавените предели на Британија и сириските бегалци за кои завршил животот во родната земја и се опотрага по ново огниште. Филм кој подучува дека различностите се богатство и дека сите ликови вријат во ист котел, па со нивна соработка може да надминат секоја препрека, мантра за солидарност која денес ни е неверна, затоа што сме заборавиле како да ја практикуваме во општество во кое се вреднува ривалство, лицемерие, себичлук и завист, или според зборовите на Балантајн, омраза, лаги, корупција и предавство. Ако морам да го евалуирам, тогаш The Old Dog од мене има 4,5 од 5.
Доколку ви се допадне 289-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поставите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!